Е, ова е тоа за кое што зборувавме и кое што ќе се случува сега низ нашиот град, значи ние двајца, како сакате, нели, наречете не, сме луѓе кои што ќе дојдат, ќе ви придат на вас и без разлика, па, знаеш како е, од овде, еве, вести кога читаат, од овде се фаќа микрофонот, значи од каде и да го држиш, важно е да го испржиш на крајот. И, значи, од овде почнуваме, овде сме пред ТВ каналот ВИС, од овде ни е стартот, нашиот старт, а ќе видиме каде ќе стартуваме заедно со вас, односно со оние кои што ќе ги одбереме и ќе се согласат со нас да, кои се малку со повеќе авантуристички дух и ќе тргнеме да се бориме, односно да го освоиме главната награда. Тоа е еден ден all inclusive во Халкидики, колега, така? Да, значи, наградата ќе биде врачена од Скала Travel. Кој ќе стигне прво до Скала Travel, тоа е победникот. Значи, ова е воедно и битка меѓу нас двајцата, а оној кој ќе изгуби на крајот ќе биде еден келнер, ќе се претвори во келнер и тоа во Кафе Екстрим и ќе ја служи победничката екипа. Мене тоа не ми е проблем да се претворам во келнер, тоа да си го работам, си уживам во тоа, така што би да изгубам, а чисто сумњам, како што велиме ние, нели, струмичани, дека јас ќе изгубам, привидејќи, за да победиш, ти треба да си... Привидејќи, за да победиш, привидејќи, за да победиш, треба да си малку послаб, флексибилен и така натаму. И бидејќи и мојот камерман е исто така слаб и флексибилен, мислам дека ќе победиме. Камера, овде е стартот, спонзорите, уште само на самиот почеток да ги кажеме спонзорите, тоа се Агенција за осигурување Евроинс, Скала Travel ја спомнавме, Алмак, салон за мебел, Златара Златко, Хоризонт Маркети и да не знам, Лотус Баргала, продавница за чевли. И овде сме, тука сме, да не заборавив некој. Не, мислам дека не заборави никој. Исто така ќе се возиме со најдоброто такси 1560 и ајде, не останува ништо друго освен да почнеме. Тргнуваме. Три, четири, компанија правам. Ајде да ја направиме компанијата, да видиме кој, каде, шо. Ја. Е, да сечам. Направих така што не треба. Ај, бире. Бирам, одма доле. Одиме надолу, да видиме. Гледам, има некоја фреквенција на луѓе. Колку се, толку се, ќе најдеме белки некој. Значи, ако сега одлучиш да тргнеш со мене, само одиме од тебе дома, го земаме пасошот, во недела, еден ден имаш all inclusive на Калитеја. Односно, се извинувам, на Халкидики. Не може. Ајде. Не може, ми извини. Ајде, бе. Имам работа. Ајде, завршуваме за Не може, сат време завршуваме. Не можеш. Добро, добро, ајде. Значи, продолжуваме понатаму. Сега јас се разделувам од мојот колега и почнуваме да ги ловиме нашите шпринтери кои денеска, тоест нашиот шпринтер кој ќе биде со мене. За мојот колега не се интересирам, тој самиот за себе ќе се грижи. Еве тука веќе гледам две фаци. Луѓето беа од Словенија. Празно е, празно е. Сакате ли да се натпреварувате за одмор у Грција, all inclusive еден ден? Сакате ли? Ајде. Се работа за кој? Игор Трајковски од Велес. Од Велес сте? А тука у Струмица ви е пасошот? На гости онака. А пасошот во вас е? Не, не е во мене. Тогаш ништо не правиме. По се изгледа јас сум со странџерите стартер, Словенија, Велес. Зошто да не ви е? Дечки! Кој сака еден ден во Грција? Ајде, ајде, ти и уште еден другар. Ама, уште нема. Ама не, ти ако победиш, ама идеш со мене, само да завршиме работа. Пријава ќе дојдам. Ама ајде, ти го одлучуваш за него, ако победиш, ти го земаш него со тебе. Одлука. Ајде, што треба, некоја игра ли? Да, да, да. Завршуваме одма пет фирми, ги исполнуваме задачите, стигнуваме први у Скала Травел и шибме. Ајде. Шо не? Не, шо не? Зашо не? Еден ден за Грција. Еден ден за Грција, кој ќе тргне со мене, завршуваме на брзина работа, еден ден за Грција за двајца. Значи, на дела, јас знам на тебе каква ти е ситуацијата, со кието, овото за Грција. Ајде, тргнуваме, ово дома го зима пасош, ово пет фирми, исполнуваме задачите и тоа е се. Ама ајде, авантурист, биди малку, ајде. Ајде, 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 биди фер. Не, не, не. Сакате ли да се натпреварувате за патување во Грција, all inclusive, се ви е платено? Имате 18 години? Да. Имате биометриски пас? Да. Сакате ли да се натпреварувате? Па, не знам што се Значи, од Скала Travel ви овозможуваат тргнување за Грција на Халкидики на еднодневен престој. Сѐ ви е платено, само треба да имате желба и да го победиме мојот колега кој исто така тоа го прави сега на друго место. Па не, не. Кај тебе дома, он го зима пасошот и одма у пет фирми. Завршуваме ги задачите и тргнуваш за Грција у недела, со кој сакаш, си одиш еден ден за Грција, на Халкидики, цел ден те е всичко платно таму, од лежалка до сѐ, до сѐ. Шо задачите? Задачите ќе видиш, лесни, едноставни се, да прочиташ нешто, интересни задачи. Ама ајде, бе. Не, бе, не, бе, ајде, одма, одма. Си имам цела работа тука. Одма, се враќаме за еден сат. За еден сат, ајде. Одиме, ајде. Значи го најдеме, не може, ќе почека, протестот ќе почека. Викам такси и тргнуваме. Не, бе, сега. Не, кукле, викам, ако протестот ќе биде, се враќаме за сат, време сме готови. Ајде, ајде. Ајде. Ујде. Ама представи се. Никола Куклев. Никола Куклев е со нас. Добро, Никола, значи со сите сили на Паљурци одиме. Ајде за емисијата. Сакаш да си ги поправиш грешките. Овој дечко инаку беше еднаш веќе во оваа емисија, во оној шпринт, првиот шпринт, а сега во шпринт 2 се надам дека ќе си ги поправи грешките од првиот пат. Значи, треба да имаш само биометриски пасош, имаш 18 години и желба да го победиме колегата и да одеш за Грција на еднодневен престој. Сѐ те е платено. Не, бе, нема. Абе, зашо? Дали сакате да се натпреварувате за патување во Грција? Сѐ ви е платено, може да си го земете оној кој го посакувате. Значи, патувањето е за двајца. Не, фала. Само треба да имате желба и да го победиме мојот колега. Не. А зошто не? Неќам. Стануви. Ајде. Се работи, да видиме сега како се вика девојчето, да откриеме. Да откриеме како се вика девојчето. Како се вика? Ивана. Ивана, презиме? Никола. Ќе победиме? Да. Ајде, одиме. Ќе почнуваме вака, редоследот, Никола, ние вака одиме во Хоризонт, ги бараме овие производи, потоа Златара Златко, Паргала, Алмак, Евроинст и Скала Травел. Ние крајната дестинација каде што и чинуваме. Се опатуваме накај Хоризонт. Еј, а прво требаше кај тебе дома. Нели, прва емисија, се прават и грешки, дојдовме до Хоризонт, но прво треба да идеме до кај Куклев дома, да си го земеме пасошот, па после тргнуваме секаде. Да видиме сега што ќе се случи. Значи, мојот кандидат е веќе мене, Ивана. Ивана? Како? Николова. Николова Ивана. Значи, Николова Ивана, таа која што ја гледа, најверојатно со оној кој ќе си го патува за Грција на Халкидики. А патувањето знаеме кој го обезведува, тоа е Скала Травел. Сѐ ви е платено, само треба да си го одберете тој што ќе сакате да биде со вас, а воедно и да го победите мојот колега кој најверојатно сѐ уште нема најдено никој. Одиме и се бориме со мојот колега, како што најавив, сѐ уште нема најдено никој најверојатно. И го зимаме твојот пасош и почнуваме да ги извршуваме задачи, да видиме за кои задачи станува збор. Инаку да кажем дека се наоѓаме во такси 1560 или такси 60, како што ние знаеме добро да ја кажеме во Струмица. Малку трчање, јас останав без див. Кукле, како си? И јас останав без див. Те многу жешко. Ајде, кај само улица, каде да Климент Охридски 62. Значи, Климент Охридски 62, се опатуваме кај Куклев дома, да го земе пасошот. Уф, како ќе направевме тешка грешка ако тргневме во Хоризонт без пасош, но сепак е, сѐ се среди. И тргнуваме. Значи, одиме во Алмак. Таму треба да пронајдеме нешто што исто така јас таму ќе го објаснам. Потоа одиме во Евроинс осигурување, па во Хоризонт, Златара Златко, Баграла и на крајот победуваме и одиме во Скала Травел, го земаме ваучерот и нека и е честито и така натаму. Ајде, Куклев, Куклев. Шибајте струмички, не гледај јас што се знам. Тука да си, ајде. Твојот е, твојот е, твојот е, ајде, одиме. Веќе го зедовме нејзиниот пасош, чекај, може да видиме, да регистрираме да за кого станува збор. Иван, ќе одиме да победиме. Одиме. Как факултет? Факултетот многу добар. Сигурно? Да. Ајде. Уште еден испит, ама ќе го завршиме. Еве сме во Охрид Маркет, само малку побрзо. Ајде, трчај, Кукле, трчај, има гужва. Ова е нашата прва задача, се наоѓаме во Алмакс за мебел, Алмак, се извинувам. И треба да ги најдеме овие: детска соба Ласта, спална соба Шипат и комода К5, КП6. Еве ти го задачата во тебе, читај ги производите, само да најдеме некој да ни помогне. Комад таблети за машина за перење. Ајде. Ајде, мала помош. Тие што се на акција ни требаат. Колку? Добро, акција, земи ги тие. Што имаме друго? Мерикс прашок за перење. Мерикс прашок за перење. Што е најдено? Слушнам. Спална соба Шипат. Добро, одиме на наредното. Наредното е Детска соба Ласта. Браво. Значи тоа беше? Детска соба Ласта. И одиме на уште едно. КП6. Мерикс. Ја, таа е сега, 2 плус 1. Ова е на акција. Добро, и остана уште два производи, ајде. Тиквеш вино плус подарок. Еве го тиквеш виното плус подарок, не го земаме. Добро, остави го. И мајонез акција. Мајонез. Томат, добро. Тоа е, ајде само да ги наместиме во некоја количка производите, стај ги овде. Прашокот, ова ќе ви го ставиме вие да си го средите, бидејќи ние се брзаме. Е, така, фала ви многу. Детска соба Ласта, комода КП6 и спална соба Шипат. Сега одиме, значи, на следната наша станица, тоа е во Хоризонт. Опа, отвори се сезаме. Сега одиме во Златар Златко, таму да ги завршиме задачите, да измериме 20 грама бело злато. Ајде камера, ајде камера. Вака не сум трчал на физичко. Здраво. Ние ни 5 ни 6 дојдовме. Ајде, дадете му само вагичка, таму е вагичката за мерење. Каква вагичка? Вагичката таму ти е. 20 грам, ајде таму роди. 11, 19, уште. Не е стигнало. Добро, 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 добро. Значи тоа е, завршивме и овде задачите, се извинувам, нели, ова вие ќе си ја наместите. Извинувајте. Значи треба да почнеме, ајде да почнеме. Значи се наоѓаме во Хоризонт, супермаркет Хоризонт, а треба да извршиме задачи и тоа задачи се да најдеме туна Даути, кој што е на акција, џигер Пепе словенски, маслинки Лорес 2 плус 1 гратис, маслинов зејтин Александрос, нектар сок. Еве, првата задача во Хоризонт е веќе извршена. Помош, помош. Помош, помош. Добро. Значи тоа е маслинов зејтин. Ја завршиме нашата задача во Хоризонт, супермаркетот, продолжуваме понатаму. Џигерот беше како Пепе. Џигер. И значи, тоа е нашата задача, е веќе тука завршена, а ние продолжуваме понатаму. Каде одиме? Во Златара Златко. Кукле, бе, смири се, бе, Кукле, ќе стигнеме. Е, сега кажи ми, што е ова Струмица Силна Беласица? Па сега, Ајдуците, општина Струмица, Младинскиот совет организира протест за Беласица да дојде некој сопственик да ја зема. Чија е таа иницијатива? На навивачката група Ајдуци. Добро. Заедно со граѓаните на општина Струмица. И водиме најверојатно. Не знам каде е мојот колега, но се надевам дека сѐ уште барем нема најдено никој кој што ќе му се приклучи да се бори, затоа што како прво не е симпатичен толку за некој да му се приклучи и да победи, а Ако изгубиме денеска од мојот колега Дејане, треба после да извршуваме задача во Кафе Екстрим да правиме кафиња на победничкиот тим, а тоа не го сакам во никој случај. Ти кажа. Добро. Ајде да видиме што ќе направи со врвците. Брзо, ајде, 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 ајде. И без душа останав. Како си, како си? Малку сум изморен. Добар си. Да извршиме нашата следна задача. А таа е да најдеме каде се наоѓа бело злато, мислам да најде Ивана, и да, и како? Да измериме 20 грама бело злато. Да. 100%? Ајде да влеземе внатре. Чекај, јас бидејќи сум кавалер, нели, тоа треба прво да го направам, повелете. Ајде да го најдеме белото злато, може да влеземе внатре? Ајде да прочитаме прво што сакат да кажат од Златара Златко. Во Златара Златко ќе го најдете најексклузивниот накит од злато од врвни и познати италијански дизајнери. Има и голем избор на новата палета на Сваровски. Побрзо, Ивана, побрзо. Слушнав дека мојот кандидат тука бил доста брз. Значи, веќе мојот колега има соберено некои гомачи, најверојатно. Треба 20 грама, 25. Еве, може. Еве. Еве, ја. Браво. Девојче, извини, ајде да се гледаме, чао. Сега одиме во Алмак, Евроинс и на крајот Скала Трал. Значи, нашата задача е завршена во Златара Златко. Слушнавме што може тука да најдете и да исто така добиете. Одиме ние понатаму. Добивме неофицијална информација дека другиот тим, односно тимот кој што го води Лазо, е тргнат и тие ги изработуваат своите задачи, а еве ги, еве ги. Ние сме од реалното шоу Шпринт и сега треба да ни помогнете да ги најдеме трите гарнитури од флаерот. Еве го флаерот. Кој е? Сигурен ли си? Стела. Стела. Не, Бали. Бали пише тук, там. Добро, Бали ја најде. Бали, добро. Бали, добре. Ајде, Стела. Кај е Стела? Стела. Ајде, мала помош. Стела. Добро, ја најдов со Стела. Аргентина. Ова ми личи на Аргентина. Не. Може, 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 мала помош. Добро, ја најдовме тогаш. Добро, Бразил, Аргентина. И ни останува уште Астра. Ајде, барај агол, агол. Црната. Ело од овде, од овде. На сред емисија сум, работам, ајде. Значи, еве, пак се јавуваме од автомобилот на такси 1560 ДАФ, најдоброто и најбезбедното такси во градот. Ја завршивме задачата во Алма, ги најдовме дел од гарнитурите кои што овде се наоѓаат на самиот флаер, еве, како што можете да видите, ја најдовме едната половина која што ни беше зададена на нас. И сега се упатуваме кон осигурителното друштво Евровинс. Ајде, влегувам во Евровинс и овде да ја завршиме задачата, само малку додека нели да се средат работите. Куклев, седни, седни, не. Први сме, што? Добивме неофицијални информации дека на другиот дел од екипата не им е завршена задача од Евровинс, така што ние, ни е последна задачата од Евровинс, ја завршуваме неа и победуваме, не останува ништо друго, победуваме, ајде. Автоодговорност АО или осигурување од одговорност на употреба на моторно возило е законска обврска на сите сопственици на моторни возила. АО има задача да ги обештети теретите на лицата и нивниот имот од штетите причинета со употребување на моторно возило. Полисата на АО важи само на територијата на Република Македонија. Територијалната важност на полисата АО надвор од Република Македонија се вика зелен картон. Добро, окей, ја завршива задача, сега останува само да биде врачено патничкото осигурување. Ајде сега према предавањето на... Ајде, извини. Ајде, пријатно. Ништо не направивте. А, та, не, ајде. Тоа е нашата следна задача и тоа треба да биде најверојатно предпоследна од оние задачи пред да победиме, да триумфираме. Ги видовме нашите конкуренти, сега пред малце беа тука. Инаку треба тука да добиеме што? Патничко осигурување. Значи, се работи за патничко осигурување за мојата кандидатка. Па дали е поубав, види какво убаво девојче најшол да се натпреварува Лазо. Ах, Лазо, Лазо, коњу ни заеден. Шта ми е патничката полиса? Ние си лапаме, кој гледа? Машка екипа си е машка екипа, да. Двојца мажи што може да направат, ни до камерманот е. Значи, завршивме тука и со нашата предпоследна задача, а сега одиме на последната задача, она е да го посетиме Баргала. Значи, таму треба да врвците да ги наместиме на патиките и одиме да победиме нормално во Скала Травел, да го земеме ваучерот и Ивана воедно да ѝ посакаме се најубаво и прекрасно си помина во Грција на Халкидики. Значи, се опатуваме према Скала Правел и Скала Правел. Скала Травел и да видиме дали сме први, туку јас сум сигурен дека сме први, прибидејќи, повторно тоа моето прибидејќи, бидејќи видовме каде се другите кандидати. Одиме. Таа полесна задача биде дека сте другарки, си имате. Ајде да видиме сега, Иван, само да. Ајде. Ви благодариме многу. Ајде, пријатно. Инаку се наоѓаме во Баргала, Лотос Шус. Одиме понатаму да стигнеме до ваучерот во Скала Травел. Мислам дека треба ти да си слободен веќе, а? Не, почекај, не, почекај. Здраво, здраво, здраво. Здраво, еве го првиот добитник. Први сме, така? Понуден за патување. Последната задача ни треба само. Да ни прочиташ понудичките, слободно можеш да земеш само од каталозите, значи што се нашите каталогчиња. Каталог. Добро. Можеш да прочиташ се што има за Грција. Повеќето, сите тие ти се за Грција. Први до седми месец, тоа е јули, и до 31 август, цените се 60 евра, 75, 85 и 95 евра. Исто така имаме и хотел Ерато, хотел Тропикана, Паралија, период од до 31.8., периодот е важил од 1.6., тоа е јуни, до 31 август, 42 евра, 48 евра, 48 евра, 54 евра, 54 евра. Доволно ли е? Браво, супер. Браво, добро. Еве го првиот, еве јас честито. Ајде. Официјално. Ајде официјално да го врачат ваучерот. Сега, значи, да ни кажам само кога ќе ви одговара, за да може да направиме организација. Ајде, ајде. Слушам да забавам само со мене. Не, не, не. Не, не, слободно оди, убаво се поминаш. И друг пат да не се срамуваш како што срамуваш преги. Да слободно, виде ли ка тапам, ка победим. Е, такачка, ајде. Ја одам само со реномирани и добри агенции, на пример како Скала Travel. Би отишол со Скала Travel, значи верувате на оваа агенција? На крајот од свет и како потребно и во Галаксија би отишол со неа. Со Скала Travel? Да, со Скала Travel, да. Добро, не сте били на одмор до сега? Да, сега моментално ќе одам да се консултирам со агенциите да одиме на одмор заедно. Ви благодариме многу, господине. Ви благодарим. Е, сега, значи, Лазо, зошто не победи, тоа само заради тоа што цело време терал убаво девојче да најде низ улиците, го нашол, но за жал, нели, ние победивме, силни момци секогаш победуваат на крајот. Е, силно, баш елегантно потполнето е дечкото и плюс, што студираше? Што се луди на политанките во Скала Travel? Се во Скала Travel. Ево, гледате, мојот колега колку е озбилен, колку сериозно си ја сваќа работата. За наредниот пат ќе ви коригирам да не оставате вакви работи тука, затоа што има деца кои што нема што да јадат, а се мои сопатници. Сопатници. Конкуренти. Ете, изгубивме, Иван, што да правиме? Еве, јас сега сум на ред да си извршам казната, а тоа е да одам во Кафе Екстрим да им направам кафе на овој цел екипаж, ако можам така да го наречем, или овој тим. И еден кој не сакам да го спомнувам и не. Кој губи, тој има право и да се љути, или па да влезе во шанко и да направи, да влезе во шанкот и да направи тоа што ќе порачаме ние овде од екипата. Ајде, порачајте, ајде да видим ти што сакаш да пиеш. Не, прво девојчето, дај малку култура. Прво девојчето кое што загуби заради тебе. Две топки сладолед Сникерс. Две топки сладолед Сникерс. Три топки, три топки. Мене, дечко, кратко, чекај. Што да пием, што да пием, не знам што да пием. Што да се напијам, што да се напијам. Што да се напијам, што да се напијам. Што ќе препорачате вие да се напијам? Јас ништо нема да препорачам. Значи, моето слободно е на чаша вода и завршено со вас, вие? Мене ладно макијато. А вие размислете, па кога ќе дојде другиот келнер, него може да му порачате. Не, не. Што сакате? Ладно макијато. Што да се напијам јас, што да се напијам, ајде. Што? Ај, ќе ти донесеме нешто. Ајде. Ајде. Кратко? Еспресо кратко и една фанта, ајде. Фанта? За вас, дечко, камера, победничка камера. Ајде да слушаме. Снаоѓаш се, Лазо? И на мен после стави ми едно еспресо, нешто кафе не сум пијал, не. Сакаш? Предсуко ме запез. Лазе, Лазе, и на мене, Лазе! Е, Лазо, одамна не сум пијал кафе од тебе. Па зашто кејф ти си мисли? Друг, друг. Еве. Кој губи, еве што ќе прави. Инаку да кажам дека се наоѓаме во Кафе Екстрим, доколку сакате и вие живота во прекрасното кафе, можете слободно да дојдете тука. А сега следува оној дел кој не сакам во никој случај да го правам, ама го нема мојот колега. А, еве го, тука е. Повелете. Ајде, кудете ме. Ајде, полека, полека. Значи, роден си да бидеш келнер. Браво. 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 Супер. Супер. Браво. Арно ти, добро ти е? Како се чувствуваш? Добро ти е? А, моментално притисокот ме е паднат, али сега ќе го средам това со кафето. И друго што сега. Стави ни, стави ни. На тренче да ми донесеш. Стави ни сок во чашите. Стави ни сок во чашите. И на тренче да ми донесеш. И на тренче, да. И оди купи еден тост од Корзо. Да не сака некој месен нарзак да претрчам до најблискиот дуќан или било што.